На точка 5 на списокот одбираме репертуарна музика за оваа модерна свадба. Имам особена чест и задоволство вечерва да го имам директно најдобриот изведувач од македонската естрада, единствениот Миле Кузмановски. Добро ми дојде. Добро вечер, добро ви најдов. Ти благодарам за одвоеното време. Денеска организираме модерна венчавка и би сакала да слушам според твоето искуство каква музика преферираат модерните младенци, какви свадби прават. Па во последно време се е нешто модерно. Модерни свадби. Обично моите настапи се оние кои што сакат јас да пеам, тие знаат што пеам јас и тоа го сакат најверојатно и затоа сум избран да бидам на нивната свадба. Најчесто сме два бенда. Еден рок бенд, еден фолк бенд кој што ги задоволува вкусовите и критериумите нивни, кои што ги зацртале како да изгледа нивната свадба. Репертуарот, драго ми е дека се повеќе се бара македонска музика да се пее, па дури цели свадби биле такви да не се запее ниту една странска песна, пример. И што е во ред? Од мојот репертуар поминува доста песни на свадбите, барем јас кога сум во прашање дека сум таму. Од Некани ме крал, Лек за невен, се што побарав од тебе, Господе, не знам, дајте вино сите нека пијат со Маријан и со Новица, што ја снимихме таа заедно. Така да ги сакаат моите песни во принцип, најверојатно и затоа сум викнат. Така да, верувам, верувам дека сакаат. Колку често се среќаваш со венчавки каде што се добро организирани како целокупно, сега музиката настрана комплет. Организацијата на целосната, како изгледа, декорација, како изгледа, која изгледа како сето. Свадба што ми се допадна. Па да, да. Имало доста такви свадби кои што биле на некој начин понешто специфични. Од нели од младите веќе кореографија вежба за првиот танц кој ќе отвора свадбата. Е, тоа е модерно. Нешто модерно. Многу огномети видов оваа сезона, оваа година на свадбите. Баш онакви вистински огномети. Што имаш и други изненадувања? Обично, пак ќе ви кажам, обично тие свадби кај што јас пеам, обично се два бенда. Така да настапуваме заедно со многу рок бендови и мојот бенд. Така да ние во нашиот дел, они во нивниот дел. Ви кажа, фогномети многу, на доста големи свадби присуствував на наши бројка од 400-500 луѓе. Дали тие се најчести по големите венчавки или се повеќе се оди кону на најблиските, потесен круг на пријатели, еден вид клуб венчавка? Да, клуб венчавка, да. Има и такви, и такви сега, нели, за вкусови, немам да разговарам, и за, нели, мокност на финансија, нормално. Но сум присуствувал и на такви, и на такви. За мене оние помалите се по-некако по-интимни, по-добри, поготови кога си надвор, кога е летно време на ведро небо, тука ти се сите, не мора да излегуваат од мјаната да се испушат цигара. Пример, по пола свадба, луѓето ти се надвор од свадба, да лего внатре. Така да имаме и таков проблем, но добро. Летно време е по-добро за свадба. Да, дефинитивно, затоа се и позастапени летните венчавки од колку зимните, како и вечерните пред дневните венчавки. Така, сигурно што јас би сакала наредно да прашам е според твоето големо искуство во музиката, воопшто и како гостин, и како некој што настапува на венчавката, како изведуваш, би сакала да одвоиш некои интересни моменти од некои венчавки што ете ги си ги запаметил како анекдоти кои што ќе се памета долго. Зборувате како случка на свадбата. Интересни случки, да. Всека венчавка има некоја случка, некоја интересна приказна што се носи со себе, па ете бројни венчавки што се настапува, веројатно оставило нешто посебен впечаток. Имаше многу свадби помина низ мене. Тешко се паметам, да. Да. Навистина многу свадби испејани. Што Скопје, што низ Македонија. Што би издел, па во моментот баш нешто не ме фатив, ме затеков се малку. Не може да ми текне нешто што веше, што би било навистина интересно за гледачите. Добро, гостував на онакви гламурозни свадби од типот на многу естрада на самата свадба. Спорам и од бивша ју и од македонска естрада.
ако е тоа некој интересно, атрактивно, да. И морам да кажам дека многу квалитетно се носевме со сите тие. Иако се нели можат за некакви звезди и големи презимиња, но на крајот пошто нам се стеде дека да не сме биле ние, не би било така. Да, дефинитивно македонскиот народ е воопшто познат по чудно, да, добра музика. Се сакаме што е мене, но ствари сакам друго да кажам. Се сакаме што е нешто од страна, што е туѓо, што не е наше, а повторно се враќате на она што е ваше, кое што само тие ви разбираат како сакате да изгледа вашата свадба. Така, затоа што тие не ги интересира многу што сакате вие, него тие пеат што тие сакаат. Така, и кога се свадбите во прашање, што почесто сакаат да слушаат на венчавките? Македонска музика, они е стари народни песни? Да, ви кажав и преска се враќаат некако старите македонски песни, тие не ни заминале никогаш. Дефинитивно, што, да. Ако ги земете во оној првото отварање на свет, сега некои песни се оживуваат од Баландово, што знам од моите колеги по возрастни кои што се оживуваат, некои стари песни кои што, ете, но мене тоа не ме радува дека заживуваат стари песни, оно ново тоа нема никаде. Јас велам дека е тоа недостаток на, па да ќе кажам и на квалитетна песна или недостаток на презентација на самата песна македонска. Пошто дефинитивно нема каде да ја видите, нема каде да ја слушнете. Основно 4-5 савале кога Македонија спие, така да тогаш и не мора да се пушти. Јас мислам дека единствената причина е тоа што македонската музика е многу малку застапена на медиумите. Така, ќе се надеваме дека ќе се случи нешто што ќе дали со фестивали, дали со медиуми, така натаму емисија. Добро, фестивалите ќе се фестивали и пред тоа биле и сега ќе бидат, ќе поминува карванот, кучињата ќе лајат, но зборувам за нешто што е секој дневие, зборувам за нешто што треба да го прават сите медиуми, вклучувајќи ви и вас, и вие сте медиум, нели, кој што зрачите како и сите други. Да се позанимаваат со македонското творештво малку повеќе, мене на вистина ми е прекуглава веќе од увоз. Сакам извоз малку. Сакам ова и нашето малку да замине надвор, зашто на вистина ми е прекуглава. Така, ние ова ќе го земеме во предвид, се надам ќе апелирам и со другите. Затоа што не велам јас за себе како јас, и моите колеги, оние кои што заслужуваат, кои што оставиле белек на крајот на краиштата и песни на ова тло, и мислам дека творат и понатаму добра музика, а хит се создава само ако го пуштите и луѓето да го видат. Луѓето се критичари, публиката тие ќе кажат дали тоа не чини или чини. Ама ние не им понудуваме на луѓето за да видат. За жал, многу ми е жал дека е така, но добро се надевам дека ќе се промени некогаш. Така, Македонија има квалитетни пејачи, така да треба па да си ги неговаме и традицијата. Има, само пак ќе ви кажам, мислам дека се она што е туѓо е некако добро, а пак овие други што ни доаѓаат овде, они викаат од македонската музика дека нема пубава. Не знам сега што е, јас у ствари знам него добро. Так, ајде ние да се вратиме на овие поубави теми на венчавките и со ова да го завршиме. Венчавките се супер и јас би сакал што повеќе да ги има. Да ги има, так, така ќе нема и нас повеќе сите. Нека се срекни и весели оние сите кои што се одлучуваат во тековниот период, нека им е со среќа. Нека одберат убава музика, нека се забавуваат. Тоа што сакаат да го чујат, ќе го чујат сигурно од овие луѓе кои што во Македонија работат свадби. И мислам дека треба да нема што повеќе. Дефинитивно. Така, со ова последно прашање ќе го заокружам нашиот хубав денешен разговор и ќе најавам она што следниот прилог што следува. Кои се највозрасните парови кои што досега, на чија венчавка досега се присуствувал? Јас сум пеел Златна свадба, така да тоа беа едни од повозрасните млади. да, пошто пеел Златна свадба, изгледа прекрасно. Так. И мислам дека со иста жар и љубов седеа вечерта и игра и се забавува и така. Тоа е успех, дефинитивно. Да, да. Така, ево, вие се на тие години, ама ја прават својата прва свадба, не златна, не сребрена, прва свадба, во затоа слушаме во продолжение, предходно сакам да ти се заблагодарам за присуството. Благодарам на поканата, се надевам дека не бевме досадни. Ми интересни, мислам дека, така. Ти благодарам уште еднаш. А ние продолжуваме понатаму како што веќе спомнав. Го слушаме за можеби највозрасниот пар кој што ја организираше својата венчавка. Слушнете колку години има и веднаш
Потоа продолжуваме со бирање на тортата. Останете со нас.